Верувам дека тоа и дополнително ќе не потикне сите ние да се замислиме за користењето и злоупотребата на моќта, за улогата и одговорноста на поединците, организациите, државите, кога се кршат човековите права, но и за напредување на свеста за вредноста на постоењето и почитувањето на различностите во едно плуралистичко општество. Би сакал уште еднаш да ја подвлечам цврстата определба на Република Северна Македонија за интензивирање и избогатување на активностите на сите полења поврзани со Холокаустот. Сеќавањето е првиот чекор во нашите цврсти заложби, такво злосторство никогаш повеќе, никаде и никому да не се повтори. Да не се отвара можност и простор за нетолеранција, ксенофобија, расизам и антисемитизам, стварајќи така услови за нови злочини. Едицирањето е градење на морални вредности, кои кај секој млад, без разлика на која нација и припаѓа или која вера и исповеда, ќе обликува пред се морален став и убедување дека мора да се спротистави на злочинот и на секое зло кое потикнува од незнаење, примитивизам, страф од различитости и стереотипи.